Тешка одлука да решавате уште едно горливо прашање, градоначалниче, се работи за целосна реконструкција на спортскиот центар Јасмин. Апсолутно, значи целосна реконструкција која што повеќе време етапно ја работиме. Во моментот се работи на фудбалскиот терен, комплетна негова реконструкција, а дел донациски, дел со компанија која што стручно го изработува самиот терен, односно тука се пристапи кон вадење на стариот тревник, носење на мил со песок и хумусна земја, со однос кој што треба да го има самата земја за фудбалски терен, травник, и се поставуваат подземно наводнување, целокупно со вградлив систем за наводнување со распрскувачи, да има соодветно наводнување и ќе се пристапи со посејување на трава. Тоа е нешто како градски стадион. Апсолутно, како градски стадион, значи ова е прв реконструиран стадион од општина Кавадарци. Постапуваме и по истиот пример и во село, населба Глишич. Па после одиме во Дреново, за да ги ставиме во функција и тие две игралишта кои што не беа во функција ставени, па да можеме постоечките да ги реконструираме како во село Ваташа, село Возраци, Марена и Сопот. Така да во делот на спортот и на младинските категории, и на прволигашкиот клуб Тиквеш кој што го имаме, и на сите други клубови од општинска и трета лига, ние ќе пристапиме сериозно, да имат и съблекувални кои што ги изградивме минатиот период, меѓутоа и соодветни терени, затоа што и сами знаете, фудбалот е масовен спорт, има многу деца заинтересирани, меѓутоа и за рекреација се користат овие терени во делот на секојдневието на жителите на општина Кавадарци.